Дали Мицкоски се плаши од декласификација поради милионски криминал на ВМРО-ДПМНЕ, прашаа од Социјалдемократскиот сојуз. А ВМРО-ДПМНЕ побара од јавното обвинителство да не молчи и да поведе истрага и да ги утврди извршителите и наредбодавачите на или за прислушкувањето. Зошто после речиси една недела од објавувањето на наводите за следење на Христијан Мицкоски, ниту директорот на Агенцијата за национална безбедност Бојан Христовски, ниту премиерот Христијан Мицкоски не отпочнаа процедурата за декласификација на документите кои би ги докажале наводите на власта? Зошто самиот тој не побара декласификација на документацијата од Агенцијата за национална безбедност, во кој наводно бил следен? Од што се плаши Христијан Мицкоски? Дали можеби Мицкоски се плаши од декласификација на овие документи, затоа што ќе ги потврдат индициите за милионски криминал во случајот таканаречен Делчевски ниви? Јавното обвинителство на Љупчо Коцевски молчи со денови, откако се обзнани скандалозно следење на службите на претседателот Мицкоски, новинари и бизнисмени. Дали Љупчо Коцевски молчи затоа што тој бил задолжен од јавното обвинителство за следење на издавањето на ПИ мерките? Дали молчи затоа што знаел се? СДС ги вплетка службите и јавното обвинителство во своја шема за опстанок на власт. 5 години следеле се што мислеле дека го загрозува нивниот опстанок на власт. Одговорност за случајот мора да има. Јавното обвинителство и Љупчо Коцевски да не молчат, туку да почнат да даваат одговори.